Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите торта чоколаден мозаик. Почнуваме со подготовка на филот. Во тенџере на огањ ја налеваме водата. Чоколадата ја кршиме на парчиња. Ја ставаме да се растопи во тенџерето на огањ. Ги додаваме какаото, шеќерот и 250 грама маргарин. Мешаме со лажица. Почнуваме со подготовка на пандишпанот. Јајцата ги кршиме. Ги делиме белките од жолчките. Потоа белките ги матиме со миксер. Го додаваме шеќерот. Го додаваме брашното. Додаваме и четири лажици од филот. Мешаме со лажица додека смесата се соедини. Во тава за печење обложена со хартија ги нанесуваме сачканите орехи. Потоа во тавата го ставаме тестото за пандишпан. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 20 минути на температура од 180 степени. Продолжуваме со подготовка на филот. Во сад за матење со миксер матиме 300 грама маргарин. Ги додаваме жолчките. Претходно подготвениот и изладен фил од тенџерето го додаваме во садот за матење. Матиме со миксер додека филот се соедини. Пандишпанот го вадиме од тавата. Ја отстрануваме хартијата. Го сечеме пандишпанот на три еднакви ленти по широчина. На долниот дел од кутијата за торта ја ставаме првата лента пандишпан. Ја премачкуваме со фил. Врз филот ја ставаме втората лента пандишпан. Филуваме. Потоа ја ставаме и третата лента пандишпан. Целата торта ја премачкуваме со фил. Со готварски шприц наполнет со преостанатиот фил ги украсуваме страничните делови и краевите на горната површина на тортата. Декорираме со три шеќерни цвета и осум зелени шеќерни листови. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 2 часа. Добар апетит!